излага овој Несрекен Заев, не знам како да го дефинирам, и вели СДСМ не е повеќе македонска партија. Па после се дообјаснува е мултиетничка со доминантно македонско гласачко тело. СДСМ со сите слабости и мани е наследничка на комунистичката партија на Република Македонија. Во нејзино време се ударени темелите на современата македонска држава. АСНОМ 44 година, Македонска православна црква за обновување, Македонска академија на науки и уметности, Македонска телевизија Нова Македонија. Да, во меѓувреме овие 30 години сите тие институции се обезвреднија, се изгазија, се понижија, се направија мизерни никакви, дали со енциклопедија, дали со затварани така натаму, но тој човек вели СДСМ не била повеќе македонска партија. Како тоа да го дефинираме? Ке го дефинираме така како што тој си кажува. СДСМ е најнемакедонска партија во историјата на своето постоење. Иако 30 години прави глупости кога го е на власт. Таа или брца во џебовите на граѓаните со даноци, не знае поинако да владее освен со покачени даноци и брцање во џебот на граѓанинот. И второ, знаете дека само со крадење знаат да владеат. Со приватизацијата чија стигме 94-98. Тогаш беа сами на власта. Да ви кажам лично. Тогаш почна и процесот на идентитетско опаѓање на Македонија со спогодбата со промена на знаме, устав и така натаму. Продадовме се национално тој период. Кога збориме за крадење, тоа не е национален спорт. Не може да се амнестира ни една партија, значи се да бидеме. За све друго се согласувам со вас. Ама ако стане збор за крадење, крадат сите богами и тоа крадат доста квалитетно. Пошто гледаме како доаѓаат на власт. Global Financial Integrity вели 30 милиарди се изнесени од Македонија. 30 милиарди долари по разни финансиски рај дестинации изнесени од 30 по милиарда годишно. Global Financial Integrity вели само половина милиарда од официјалните платни биланси на државата фалат. Знаете, сум го говорил тоа и друг пат. Ги земат податоците од службен вестник буџетот на Република Македонија, собранието што го објавува. Луѓе со кои се разговара. Нели гласниците од општините, статистика, царина ги ставаат во барабан, софтверот кажува од платните биланси фалат половина милиарда годишно. Кај се илегалните извори, овие луѓе со кои илегални царински премини? Со кои се разговарам од меѓународна заедница, вела дека легално секој македонски премиер во свој мандат може да заработи од 12 до 15 милиони евра. Легално, да не го гонат, значи легално. Со рушвети, со давање, со зимање, така натаму. И така ли се гради држава? Не, апсолутно не се гради. Апсолутно не се гради. Само да за гледачите, прост економетриски модел, ако овие 30 милиарди ги внесеме во системот, јас неколку пати го имам говорено ова, кажува дека денес македонецот ќе имаше просечна плата од 1700 евра поголема него во Франција. Тоа е кражбата што ја направија ДПМН и СДС овие 28 години во Македонија. Значи, наместо да имавме 1700 евра плата дома, сега нашиве деца ни одат надвор за да работат за 1200 евра плата и да бидат граѓани од втор ред. Таа глупост ја направија двете партии, ДПМН и СДС, нема кој друг. Тие владеат 28 години. Сега ја анализиравме ова изјава на Соран Заев. Излага Рашела Мизрахи вели: "Јас сум горда еврејка од Македонија." А ние 30 години му замераме на Али Ахмети, на Мендух Тачи, на Арбен Џафери, на ПДП и така натаму, што не кажува дека се македонци со албанско етничко потекло. Што е разликата помеѓу Али Ахмети и Рашела Мизрахи? Едниот е горд албанец од Република Македонија, втората е горда еврејка од Република Македонија. И бајцата се горди. Знаев дека така ќе заврши низиниот влез во ДПМН и во владата на, нели, ова техничка влада на ДПМН, затоа што менталниот склоп на евреите и на еврејската нација сосема поинаков од овој мешетарскиот склоп на раководството на ДПМН. И знаев дека тука ќе има клинчи, тука ќе ја злоупотребат. Мизрахи е сериозно злоупотребено од раководството на ДПМН во овие мизерни игри меѓу ДПМН и СДС. Мизрахи можеби е виновна што е млада и што можеби наивно влета во таа нивна игра, но дозволи машината да смеле и со тоа да изгасне политичката кариера во Македонија. Без разлика што некој вела вака или онака. Таа беше злоупотребена за мизерни дневни политички потреби и на ДПМН и на СДС. И ние аплодираме на Мизрахи. Ете, во оваа држава единствени на кој не се аплодира се македонците. Само на македонците не им се аплодира. Само македонците се понижуваат. Само македонците се бркат надвор од оваа држава. Ако доаѓаме дали да аплодираме и ја правиме национална хероина, зошто бидејќи рекла дека е горда еврејка? Та не рече дека е горда македонка. Дека е горда од еврејско потекло. Од еврејско потекло. Како што јас би сакал да каже Али Ахмети дека е горд македонец од албанско потекло. Така и треба да биде. Така и треба да биде. Вие ако не сече својата држава тако своја, утре ќе има или не знам за 2 или 3 недели надпревар помеѓу Македонија и Косово. Јас се прашам кој ќе биде домакин.
ако се игра во Скопје или во некој другите македонски? Кој ќе биде домаќин во Република Македонија? Ќе има повеќе албанци од Македонија што ќе навиват за Косово или македонци кои ќе седат дома и покрај телевизор или на Facebook ќе плюкат како еве не сме ја зачувале државата? Кој ќе биде домаќин? Косово или Македонија кога ќе се игра во Скопје, господин Ристовски? Тоа е многу сериозно прашање, но и тоа е надпревар од сериозно висок безбедносен ризик. И само на неколку десетина дена пред избори. Мислам потенцијална бомба. Така е, потенцијална бомба за да и мислам дека тензии. Така е. Мислам дека тоа може да биде и увертира во одлагање на изборите на 12 април. Овие политички партии мене не ми имат убедено дека они размислуваат за државата. Значи зборам СДСМ, зборам ВМРО, зборам ДУИ. Они све ќе направат дете од мајка ќе продадат. Јас во неколку наврати говорам дека пред непосредниот влез на Македонија во НАТО, Македонија ќе биде соочена со сериозни безбедносни ризици. Ова е една потенцијална опасност која што може да експлодира како бомба во дадениот момент. Знаете дека во Југославија војните почна на фудбалски надпревар. На Максимир, Црвена звезда и Динамо Загреб. Јас можеби верувам дека професионалниот дел на безбедносните служби се спремни за овој предизвик, но не верувам во политичките елити кои што можеби ќе сака да направат некој сценарио и игра во однос на тоа. И како да го заштитиме македонецот? Бидејќи многу едноставно, многу едноставно македонецот. Ние мораме да го заштитиме, господин Ристовски. Немаме друг народ, немаме од кај да увеземе, немаме од Сирија да увезуваме да ги правиме македонци. Македонскиот народ мора да го заштити. Како? На начин што ќе работиме здушно и посветено на враќање на македонското национално единство на сцена. Враќање на македонскиот национален стратегиски интерес во власта. Тоа значи дека ако ДПМН и СДС 30 години не успеале да го бетонираат македонскиот национален стратегиски интерес во уставот и во татковината Македонија, ќе ги испратиме во историјата со заокружување на гласачко ливче на 12 април масовно. Целата македонска нација во етнички контекст треба да излезе и таа да одлучи иднината на татковината. Да не чекаме останатите. Останатите се добредојдени, но македонскиот народ треба да донесе одлуката. Сака ли да биде свој на своето во својата татковина или не сака? Ова е единствената вистина која што во дадениот момент мора да ја препознае македонецот и да донесе храбра и стамените одлука. Одлучуваме дека тие што досега го испоганиле македонскиот стратегиски интерес треба да ги испратиме во историја храбро и одважно. Има нови сили кои што ќе се борат здушно за враќање на македонскиот национален интерес на сцена и пред американците, и во Брисел, и во Софија, и во Атина. Имаме ние такви македонци. Има македонец од политичка елита која што допрва доаѓа, која што знае да си ја цени татковината и која што знае да му каже на Али Ахмети: може да правиме договор само ако во Кичево или во Заја ставите македонско знаме според уставот и според законите. Кој ја прифаќа ова татковина, Македонија како своја татковина, со него може да разговараме и да соработуваме. Со никој друг, освен со тој што ќе ја прифати Македонија за своја татковина. Автоктоното албанско население, изворното старото македонско население има добар соживот со македонците. Тие знаат што сакаат и тие прифаќаат Македонија како своја татковина. Имаме доселеници од Косово кои што робарат внатре меѓу нив. Имаме разни екстремизми, имаме слиперси внатре. Разни центри на МОК се вклучени, разни странски разузнавачки служби, сите се присутни во Македонија. Само Македонија не е присутна никаде. Тоа значи дека некој не водел сметка за оваа држава. Некој не мислел за Македонија, не мислел за македонскиот народ. Некој мислел само за својот џеб и нормално само за власта. И само за власта, за своите привилегии и интереси во власта. Ова што кажавте 2 минути, ништо не би додал. Спомнавте Тел-Авив, спомнавте Израел, има една израелска поговорка или вистина која што вели: ако нешто една се случи, тога се многу мали шансите да не се случи втор пат. Така е. Но ако се случи втор пат, тога се нула шансите. Значи нема никакви шанси да не се случи трет пат. Значи овие две политички партии по 2 или по 3 пати сме им дале шанса да дојдат на власт во Република Македонија. Значи шансите да не е злоупотреба таа наша доверба, бидејќи 2 или 3 пати сме им дале шанса, се нула. Значи 0% се шансите дека нема да ја злоупотребат нашата. Апсолутно ќе ја злоупотребат довербата ако повторно им ја дадеме. И со тоа, јас можам слободно и одговорно да кажам пред македонската јавност, во следниве 4 години било ДПМН или СДСМ да се клучен фактор во владата, од Македонија нема да остане ни М. Ке се бетонира придавката северна и во едниот и во другиот случај, апсолутно ќе детериорира македонскиот стратегиски интерес, апсолутно ќе расте албанскиот интерес во Македонија и нивната позиција и влијание во општеството, и македонецот ќе тоне се подолу и подолу, младите ќе ни се селуваат се повеќе и повеќе и ќе почнат да не населуваат со надвор. Знаете, значи во даденава ситуација, ако ние меѓу нас си ги извадиме очите, јас ова не знам во која емисија го говорев еднаш, ако ние меѓу нас како македонци си ги извадиме очите, никој нема да се фокусира на вадењето очи меѓу нас.
ќе се фокусира на тоа што дошло потоа, ако нели се средила некоја политичка ситуација. Нив не ги интересира што ние сме останале без очи. Ние и во историски контекст сме останале без очи. Таа македонска поговорка, нели брат на брата око вади, Василий и Самуил, се сеќавате. Така што ни Брисел, ни Америка ги интересира дали ние си ги вадиме очите внатре. Нив ги интересира дали со извадените очи они си постигнале некој нивни интерес или не. Прашањето е ние да си ги сочуваме очите, да го вратиме македонското национално единство и да ја вратиме македонската идеја на сцена.